Двојното убиство во Велес е страшна трагедија, но уште пострашно е што денес зборуваме за животи што можеле да бидат спасени. Овој случај е јасен доказ за системски колапс на ВМРО-ДПМНЕ и за институционалната незаинтересираност за граѓаните и заштита на жртвите на семејно насилство. Полицијата на Тошковски и Центарот за социјална работа не само што не си ја завршија својата работа, со својата негрижа овозможија насилството да ескалира до убиство. Сега веќе убиената Росица барала помош кога била тепана, кога имала закани, барала помош кога ѝ била запалена колата, ама никој ништо не превземал. За ова одговорноста мора да почне од првите луѓе на СВР Велес. Понатаму, Центарот за социјална работа не понудил никаква помош на жртвата, не спровел проценка на ризик, не ја сместил во безбедна куќа. Ова е суровата реалност во Македонија денес со ВМРО-ДПМНЕ. Оваа трагедија е институционален срам за кој мора да има одговорност. Бараме итна ревизија на случајот, одговорност и санкции за сите службеници кои што не постапиле. За живот се работи. Одговорност мора да има.